Од 25 јуни започнува конкурсот за пријавување за прием на средношколци во Студентскиот дом „Браќа Миладиновци“ во Штип. Ќе трае до 10 јули. Домот располага со 236 легла, а конкурсот за студенти е во месец август. Директорката Гордана Барбашка упати апел до учениците кои ќе го продолжат своето средно образование во некоја од училиштата во Штип, а се од друг град, да се пријават на самиот конкурс. Нашиот студентски дом „Браќа Миладиновци“ од Штип располага со 236 легла, слободни места, распоредени во 46 соби. Во текот на следната недела, поточно од 25 јуни до 10 јули, започнува конкурсот за прием на средношколци во ученичкиот дом, така што, нели, повикуваме или јавен апел до сите средношколци кои што ќе се запишат во училиштата во нашиот град, во средните училишта, а се со место на живење 25 отприлика километри надвор од градот Штип, имаат право на прием во нашиот дом. Вака, согласно законските одредби, како студентски дом, приоритет кај нас во домот имаат студентите кои што се пријавуваат исклучиво по електронски пат. Студентите се пријавуваат електронски, додека учениците носат пријави во хартиена форма. Во моментот заминуваат последните неколку студенти и ученици кои се сместени во домот „Браќа Миладиновци“. Пријава поднесуваат сите, и студенти и ученици, секоја година. Тоа е пракса, нема, нели, ученици кои што биле претходно сместени, па по дифолт да бидат сместени и на наредната, туку напротив, сите ученици и студенти се пријавуваат на конкурсот со нови пријави. За студентите се исклучиво електронски, меѓутоа за учениците се пријавуваат во хартиена форма во домот. Сместувањето за учениците е бесплатно, додека студентите плаќаат половина од предвидената сума, а другата половина ја покрива Министерството за образование и наука.